Регресот за годишен одмор како право на работниците е предвидено со општиот колективен договор за приватниот сектор од областа на стопанството и изнесува најмалку 40% од основицата, а тоа е просечно исплатената плата во Републиката во последните три месеци. Со колективен договор на ниво на гранка или на ниво на работодавач може да се предвиди регрес за годишен одмор повисок од износот предвиден со општиот колективен договор. Регресот се исплатува еднаш годишно и основицата, односно износот, се утврдува на денот на донесување на одлуката и тој треба да изнесува и еднакво, односно исто за сите вработени кај работодавачот. Доколку не е така сторено, работниците можат да поднесат барање до инспекцијата на трудот да изврши контрола и да преземе мерки предвидени со закон.